Австриската фирма Страбаг од денеска стартува со изградбата на новиот експресен пат Штип-Радовиш на потегот од клучката кај штипското село Софилари до клучката кај рудникот Бучим во должина од 23,5 километри. Инвестицијата чини над 27 милиони евра. Ги молиме сите учесници во сообраќајот за внимателно движење на овој потег, прилагодување на брзината и почитување на поставената времена сообраќајна сигнализација поради започнување и преземање на градежните активности. Од Агенцијата за државни патишта информираа дека во тек е и тендерската постапка за доградба и реконструкција на патот од клучката кај Три чешми до клучката кај селото Софилари, а треба да се поврзи со новиот експресен пат. Во исто време тече и постапката за избор на фирма за проширување на патот од Бучим до Радовиш. Надлежните од агенцијата забележуваат дека интензивно се гради и автопатот Штип-Миладиновци, кој за сообраќај, според договорот, треба да се пушти кон крајот на септември.